Малко е потребно за среќа. Барем така вели народот. Но има личности на кои им е потребно многу само да се насмемнат. Во денешното издание ќе имаме содржени и за двете категории на луѓе. А ќе почнеме со оние првите на кои им е важна функционалноста, доверливоста и безбедноста. Тоа веќе од 4 децении го одвозможува најпродаваниот автомобил во светот, кој неодамна ја доживеа својата нова генерација. Дами и господа, започнуваме со Toyota Corolla. По враќањето на името Corolla на европскиот пазар, Toyota ја враќа и незината седан изведба која досега се продаваше само во медитеранските земји. Но одсега, со незината 12-та генерација, Corolla седан ќе биде достапна секаде низ светот. Поточно во преку 150 земји кои ќе се освојуваат, почнувајќи од идната пролет. Покрај Европа, први на списокот се Соединетите Американски држави и Кина, каде новиот модел најпрво беше представен. Оттаму пристигнаа вести за хибридната варијанта, која ќе биде најсилниот адут за купувачите на стариот континент. Како што рекао Toyota, новата лимузина е наменета за помладите професионалци кои сакаат престижен стајлинг комбиниран со супериорен комфорт. Затоа и европската Corolla се разликува од верзиите наменети за другите пазари. Заеднички име автентичниот дизајн кој подсетува на хеджбек и караван варијантите. Со доста изразените остри линии, однапред изгледа агресивно, додека задниот дел е вообичаено конзервативен. Поставена е на веќе познатата глобална архитектура која овозможува поголем простор и подобри возни својства. Преминувањето на новата платформа и донесе пониско тежиште за 60% подцврста каросерија и мултилинк задно ослонување. Без оглед на пакетот опрема, Corolla седан стандардно ќе биде опремена со Toyota Safety Sense технологијата. Таа, меѓу другото, вклучува и автоматски долги светла, адаптибилен темпомат, препознавање на сообраќајни знаци, пешаци и велосипедисти, како и систем за автоматско сопирање во случај на опасност. Европската гама ќе се состои од само две моторни изведби. Задржан е 1,6 литерскиот бензинец со 132 конски сили, кој ќе биде на располагање со 6 степена мануелна или континуирана трансмисија. Поинтересен ќе биде 1,8 литарскиот хибрид со вкупно 122 конски сили, чија потрошувачка е декларирана на 3,4 литри на 100 километри. Посилниот хибрид и 1,2 литарскиот турбомотор од хеджбек и караванот во овој момент не се споменуваат. Како и досега, новата Corolla седан за Европа ќе се произведува во Турција. Само неколку дена по монтирањето на зимските пневматици на нашата Opel Insignia, која е на годишен тест, добивме шанса да ги испробаме во услови за кои се наменети. Нашиот избор се Continental Winter Contact TS850P во димензија 245-45R18, пропишана од Opel. Во текот на викендот добро ги разгазивме нашите 850-ки. Упатен кон Маврово очекував да ги доживеам возбудувањата типични за возење по првиот снег. По коловозот имаше остатоци од што туку напаѓан и раскашавен снег. Состојбата на патот не беше да се стават синџери, но исто така далеко од поволна за возила со летни гуми. Подлогата, прекриена со тенок слој на снег, во ниту еден момент не ја доведе во искушение стабилноста, прецизноста во управувањето и преносот на силата на погонските тркала. Мене ми остана само да уживам во идиличните пејзажи накитени со снег. И стигнав до ултимативниот тест. На горнина, покриена со снег, чиј нагиб во горниот дел е поголем од 15%. Во подножјето ја разгледав дилемата дали да се обидам да ја искачам или да одам пеш. Сепак се одлучив за возење и воопшто не се покајав. На моје огромно задоволство ја искачив проблематичната нагорнина без никаков проблем. По завршените домашни обврски, единствена грижа ми беше спуштањето надолу по тој ист нагиб од 15%. Грижите беа оправдани, но предпазливоста никогаш не пречи. Полека и сигурно се спуштив до патот, чија снежна покривка ме следеше до полог.
и уште една пофалба за тивкоста на Continental Winter Contact TS855 на влажен и снежен коловоз. Така, очекувајќи авантура на снег, го доживеав спортивното чувство. Наместо возбуда и неизвестност за управувачот се чувствував безбедно и охрабрено да погледнам во очи на сите земски предизвици за управувачот. Кога целта е многу повеќе од едноставно пристигнување до посакуваната дестинација, тогаш возењето автомобил се претвора во секојдневна авантура. Дозволете Toyota Corolla да го раздвижи вашето секојдневие. Модерен дизајн, беспрекорна технологија, врвна безбедност со 7 воздушни перничиња, како и задна камера за помош при паркирање. Таа е вашиот вистински партнер во возењето. Искористете акциската цена од 16.990 евра за дизел мотор и многу опрема, како и одличната лизинг понуда од 4,5% каматна стапка и 50% попуст на каско осигурување. Toyota Corolla. Секој ден е ново задоволство. Успешните приказни не се забораваат. Тие се надградуваат и кулминираат. Kia Sportage. Модел 2019 со дополнителен фейслифт за усовршување, а ја добивате за 16.950 евра со 7 годишна гаранција. Text Eva, I miss you. Send. She called me up late last night, quarter past three. Вие представуваме целосно новата Ford Fiesta. Веќе од 109 евра месечна рата. Едноставно, до нов автомобил. Со Шпаркас Елизинг. Природата не простува компромиси. Таа ја создава само најдобрата можна комбинација. Моќниот дизајн на Карок е создаден за најтешки услови, а неговиот изглед го презентира со самоуверена елеганција. Карок 1.6 TDI со 115 конски сили. Од сега е достапен за 20.450 евра или 250 евра месечна лизинг рата. Новиот Шкода Карок. Вози на свој начин. Шкода. Simply clever. Метрополис. Број 1 радио мрежа. So get on this ride, you can say what you like, but we won't get this chance again. You're like a breath of fresh air, so deep under there, and I've waited for so long. Let's take it slow. Ова е новата А-класа. Како и секој друг автомобил, има екран, но можете да го направите да изгледа вака или може би вака. Одлично изгледа. Вака се контролираат функциите. Hey Mercedes, it's getting hot in here. I have set the temperature to 21 degrees. Hey Mercedes, play me some hip-hop. Hey Mercedes, get in touch with mom. Calling mom. Guess who's on social media? Новата А-класа. Тоа сум јас. Кога зборуваме за богатите и светскиот джет сет, повеќе од јасно е дека нив не ги оптеретуваат профаните проблеми. Тие што успеале да се изборат за статус на милионери се жалат на потешкоти и кои ние, обичните луѓе, тешко ги разбираме. Додека ние за 150.000 евра би го решиле стамбеното прашање за две деца, тие размислуваат на кој автомобил да ја потрошат таа сума. Во одлучувањето ќе им помогне BMW 8 кабриолет. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Jet Setот има нова занимација. BMW специјално за нив ја подготви отворената верзија на серијата 8. Нормално, за прв пат ќе ја покаже на салонот на автомобилите во Лос Анджелос. Градот на ангелите, во кој само 35 дена во годината врне дожд, е идеален избор за ваков автомобил. Согласно желбите на целата група негови купувачи, BMW 8 Convertible има платнен покрив кој може да се спушти за 15 на секунди, и тоа во возење со брзини до 50 км на час. А возењето со него според зборовите на баварците е сосема ново искуство. Добро познат од купе верзијата, изгледот на отворената верзија на серијата 8 на BMW од неа се разликува по неколку очекувани детали. Освен покривот, тоа се и задниот дел со светлата и системот за заштита од превртување, кој за дел од секундата од виткото тело на кабриолетот извлекува два алуминиумски ролбара над главите на патниците. Остатокот е познат од купе верзијата, од која се задржани агресивниот преден дел со широката маска и ласерските светла, како и трапезоидните издувни цевки назад. Во внатрешноста, веднаш до прекинувачите за отворање на покривот се наоѓаат и оние загреачите на вратот на патниците, кои сепак се опционални. Тие се состојат од отвори за топол воздух сместени во наслоните за главата, чиј проток автоматски се прилагодува на брзината на возилото. Затоа пак системот за заштита од ветер доаѓа стандардно и овозможува пријатно и мирно возење со отворен покрив. При тоа, за одличниот звук се грижи Bowers & Wilkins аудио системот, а за безбедноста едно чудо електроника. Треба да се напомене и дека верзијата без покрив на серијата 8 располага со багажник од солидни 350 литри. Под поклопецот на моторот на отворената серија 8 на BMW засега ќе се најдат два агрегати. Првиот е познат и наменет претежно за американците. Скриен зад ознаката M850i располага со 4,4 литри работна зафатнина распоредени во V8 формација, од кои со турбокомпресорите се извлечени 530 конски сили. Со помош на 8-степената автоматика и погонот на сите тркала, тој ќе фати стотка за 3,9 секунди и нема да застане до електронски ограничените 250 км на час. Дизел верзијата има ознака 840D и под хаубата има 3-литерски 6-цилиндричен мотор со едвај 320 конски сили. Нешто подоцна, оваа баварска гордост ќе биде понудена и во M8 верзија со повеќе од 600 конски сили. BMW за новата осмица, меѓу другото, предвиди и адаптибилно ослонување и управлива задна оска со активен диференцијал, кои ќе овозможат попријатни моменти во возењето на лимитите на механиката. И сето тоа за 122.000 долари во Соединетите Американски држави. Европските цени на новиот BMW 8 Convertible треба да ги дознаеме при крајот на месецов, додека продажбата ќе му започне во март идната година. Европскиот пазар се редефинира. Популярните дизели на сила се исфрлаат од сцената, додека на мускули се буткаат електричните. Оваквиот тренд го форсираат другарите од Брисел, кои понекогаш ги занемаруваат фактите и се држат слепо до своите заклучоци. Токму затоа правиме мал преглед околу состојбата на европскиот пазар и продажбата на електричните возила. Европа дефинитивно тргна по патот на електрификацијата. Продажбата на возила задвижувани на струја во првите три квартала од годинава пораснаа за 35%. Истовремено, дизел возилата забележаа минус од 18%, а бензинските пораст од 15%. Продажбата на хибридите пак порасна за 34%. Иако ја надминаа бројката од 290.000 примероци за овој период, апсолутно гледано електричните возила се далеку од влијателен фактор во бројките за продажбата. Сепак, нивното учество од 2 и нешто проценти од купниот број нови регистрирани возила се толкува како охрабрувачко. Аналитичарите очекуваат нивниот број годинава да надмине 400.000, а трендот на силен двоцифрен пораст да продолжи и понатаму.
Блага резервираност постои во поглед на можноста индустријата да обезбеди доволен број компоненти за нивното производство. Неславен факт е дека на испорака на некои електрични возила се чека меѓу 15 и 18 месеци. Сепак, целокупно гледано, прогнозите се силни. Нормално, продажбата по земји е далеко од рамномерно распоредена. Во овој момент купувачите во Германија, Норвешка и Велика Британија набавуваат половина од новите еколошки возила продадени во цела Европа. Но високите проценти на пораст ветуваат. Лидер е Данска со екстремни 380% пораст на продажбата на електричните и плагин возила. Одлични со повеќе од 100% се Холандија, Португалија и Финска, а Италија е веднаш зад нив. Во поглед пак на вкупното учество на ваквите возила на пазарот, далеку предничи Норвешка со скоро 40%. Следат Исланд со нешто на 20% и Шведска со 18%. Меѓу брендовите, малку изненадува првото место на BMW далеку пред Volkswagen. Следат Nissan и Renault, а ниту Kia, Daimler и Tesla не се лоши. Од другите производители се издвојуваат уште и Volvo и Mitsubishi, а останатите се само символично присутни. На европските патишта во моментов циркулираат нешто над 1,3 милиони електрични и плагин возила, што не представува ниту половина процент од вкупниот возен парк. Во нашето минато издание го започнавме рапортот од Миланскиот салон за моторцикли. Имавме време да ви ги прикажеме некои од италијанските и јапонските марки, но тие не беа единствените под куполите на ЕИЦМА. Сега продолжуваме со извештајот од градот на модата и се разбира моторциклите. Фантик ја збогати својата теренска гама со Кабалеро 500 рели, кој со својот изглед кокетира со скремблер моделите. Бидејќи едноцилиндричниот мотор со 440 кубни сантиметри и 43 конски сили од кинеско потекло делува некако гломазно, додадени се повеќе стилски и технички решенија кои ја ублажуваат агресивноста. Истите црти ги има и новиот E-Caballero, кој со својот електричен погон е сушта спротивност од него. Ја представува визијата на ломбардиската компанија за иднината, во која ќе се одвезе со моторот од 15 конски сили и автономија од 150 км, што ја има во град. На автопат ќе може да помине 90 км и тоа со максимална брзина од 120 км на час. Плановите за негово производство не беа објавени. Се разбира, беше изложена и целокупната гама електрични велосипеди, кои на марката после 50 години постоење и дадоа нов живот. Легендарниот Харли Дејвидсон не остана имун на електрификацијата. Најавен пред доста време, првиот ваков моторцикл на марката пристигна на ЕИЦМА со дефинитивниот изглед и новата ознака Life Wire. Иако, уште во јануари, ќе започнат да се примаат нарачки за него, изостанаа цената и дело техничките податоци, меѓу нив и автономијата која му ја обезбедува малата литиум-ионска батерија. Не се објавени ниту забрзувањето што му го возможува електромоторот од 72 конски сили. Од порано е познато дека максималната брзина електронски е ограничена на 155 км на час, но ниту тоа не е потврдено. Она што се знае дека ќе има 7 режими на возење со кои возачот ќе може да ги контролира перформансите. Во тоа ќе му помогнат и елементите од Brembo, Showa и слични познати имиња од класичниот мотоцикл свет.
Harley Davidson планираво наредните години да електрифицира широка палета своји моторцикли, стартувајќи со радикално кон модерната и урбана популација, заинтересирана за возење без последици по околината. Но нема да бидат заборавени ниту традиционалните поклоници на марката, за кои за моделската 2020-та беа покажани Maxi Enduro-то Pan America и спортскиот Naked Street Fighter 975. Под светлото на рефлекторите беа тркачки инспирираниот FX-DR 114, како и големите и бучни модели со кастом гамата, од кои добар дел за престојната сезона се обновени. Концептно без јасна иднина прикажа и Хускварна. Базиран е на Витплиен 701 и од него ја има превземено скоро целата механика, вклучително и едноцилиндричниот мотор од 700 кубни сантиметри. Аеродинамичниот оклоп донесува доста ретро вибрации и спортска ориентација, потврдена со новата положба на возачот. Хускварна е позната по комбинирањето на старото и новото, но втората премиера на марката Свартпилен 701 е исклучок. Се на него е модерно заради што швеѓаните велат дека е мутна урбана икона. Во тој поглед неговите 75 конски сили не ветуваат многу, но помага тежината од само 160 килограми. Заедно со солидниот изглед, тоа треба да биде доволно овој Real Street модел да го оправда прекарот Црна стрела што му го дадоа. Italjet беше успешна компанија во текот на 80-тите, најмногу благодарение на неконвенционалниот дизајн и италијанската чистокрвност на механиката. Но, како во многу други случаи, после тоа се тргна наопаку. Иако досегашните обиди за наново заживување не беа многу успешни, најновиот ветува. Името Dragster е позаимено од поранешните времиња, а техничките решенија од иднината. Од нив се издвојуваат комплицираната рамка и уникатното ослонување со издвоен систем за управување. Објавено е дека се планирани две верзии со 125 и 200 кубни сантиметри, но не и кога би се појавиле на пазарот. Фасцинираше и кафе рейсерот Кафеина, кој на марката и влева надеж дека во меѓувреме ќе се врати во светот на моторциклите. Двоцилиндричниот мотор од 250 кубни сантиметри и 18 конски сили е заеднички за двете верзии, модерната и онаа со ретро изглед. Се очекуваат во продажба во април идната година по релативно висока цена од 5200 евра. Настрана од електрификацијата не остана ни Пежо, кој во Милано покажа три електрични скутери. Се издвојува Метрополис со своите три тркала и мотор од 49 конски сили, со кои постигнува максимални 135 км на час. Помалиот Лудикс има скромни 4 електрични коњи, кои ќе го возат 50 на километри низ град, додека пак концептот со ознака Gen Z е нешто сосема ново. Сепак, најмногу внимание на штандот на Peugeot привлече P2X, со кој марката ќе се врати во класичниот мотосегмент. Направен во ексклузивен ретро стил, од него треба да се изродат два модела. Родстерот ќе има мотор од 125, а кафе рейсерот ќе доаѓа со агрегат со 300 кубни сантиметри. И двата ќе бидат опремени со современи технологии, LED светла, колор дисплеј, Bluetooth конективност и двоканален систем против блокирање на сопирачките.
Францускиот производител, кој всушност е заедничка компанија со индиската Махиндра, остана нем за цените и датумите кога треба да се појават на пазарот. Миланската смотра е идеално место некои помалку познати или подзаборавени марки да фатат чекор со времето. Меѓу нив беше и италијанскиот производител SWM. После враќањето во живот пред 4 години и успехот постигнат со офроуд и ретро моделите, со изведбата Варез, оваа компанија заплови во нови води. Интересниот Naked ќе биде понуден во две верзии од 125 и 400 кубни сантиметри, кои освен по моторот се разликуваат само уште по ослонувањето. Карактеристика им се неколку ексклузивни решенија, како алуминиумската задна вилушка и резервоарот сместен под седиштето. Придонесувајќи за оптимална дистрибуција на тежината, токму тој ветува над просечни возни својства. Затоа и амбициите на SWM не застануваат на овие два модела и предвидуваат развој на повеќе спортски и туристички моторцикли на нивна основа. Додека чекаат на нив, на купувачите меѓу другите на располагање ќе им бидат двата обновени скремблери со груби тркала, Gran Milano Outlaw и Ace of Spades. Покрај уникатниот изглед, тие привлекуваат внимание и со водено ладениот агрегат од 125 кубни сантиметри и двојниот издув, иако имаат само еден цилиндар. После 10 години чекање, Benelli 752S конечно ќе пристигне на пазарот, но дури и идното лето. Сепак присутните во Милано воопшто не беа разочарани. Напротив, него криеа воодушевувањето од неговите меки, но моќни линии. Исто и од срцето на овој спортист со 77 конски сили, сместено во решеткастата челична рамка. Се друго е подредено на бруталноста на настапот, а таква треба да биде и цената, за која во овој момент нема никакви информации. Италијанците во тој поглед беа скржави и за интересниот концепт Леночино 800. Настанат е со преименување на успешната ретро формула од Леончино 500 на механичката основа на 752S, од кој е преземено доста. Уникатноста има задржано со минималистичкиот дизајн со чуден облик на резерварот и кратката опашка. Карактеристични му се тркалата и масивната предна вилушка, на која е монтиран моќен Brembo систем за сопирање. Од концепт до реалност, KTM 790 Adventure веќе е на располагање во две верзии, стандардна и R. Ја имаат истата механика, паралелен твин мотор со 95 конски сили, челична рамка и големи тркала. Освен во естетиката, разликата е и во ослонувањето, кое кај R изведбата е за 40 мм подолго. Системот за контрола на тракцијата има три нивоа на подесување, а ABS со перјачките со теренски режими се стандардни. Новитет на штандот на австрийската компанија беше и повратникот 690 SMC, како и електричниот Minicross SX-E5, чија батерија овозможува 2 часа релаксирачко или 25-минутно екстремно возење. Беше покажан и освежениот Sport Tourer 1290 Super Duke GT, кој сега е поефикасен и попријатен за возење. Како една од најстарите италијански марки, Moto Morini го искористи своето минато во креирањето на новиот Милано, со кој ги раздразни пасионираните мотоциклисти. Најмногу со фактот дека ќе биде направен во ексклузивно ограничени 30 примероци, чија цена ќе биде пристојни 15.000 евра. За тие пари се добива ретроинспириран Naked мотоцикл со двоцилиндричен мотор од 1200
кубни сантиметри со 116 конски сили и средно богата стандардна опрема. Но на штандот на марката оние кои прашуваа за него беа во помал број. Повеќето се интересираа за причините зошто семејството ја нуцели и ја продаде компанијата на кинеската група Zhongneng и тоа за само 10 милиони евра. Место одговор добија ветување дека производството ќе остане такво какво што е, високо квалитетно со рачно монтирање на моторциклите. На штандот на Yamaha два новитета рамноправно се бореа за вниманието. Кој беше поуспешен, тешко е да се каже, бидејќи немаат скоро ништо заедничко со што може да се споредат. Никен, кој сега пристигна и во GT издание, всушност не може да се спореди со ништо во светот на две тркала, најмногу затоа што ги има три. Ист број цилиндри има и моторот, кој располага со потентни 115 конски сили. Буквите GT во ознаката му донесоа карактеристики вообичаени за спортски турер, дополнети со повисокиот ветробран, загреваните рачки и новото поудобно седиште. Има и пар бочни куфери со солидна големина, па дури и централен подпирач. Во продажба ќе се најде за 2 месеца по цена која се очекува да надмине 17.000 евра. Вториот новитет пак личи на многу други, бидејќи сите посакаа да му го ископираат успехот. Тенере сепак е еден единствен, бидејќи сам си ја создаде репутацијата што ја има. Од втората половина на идната година за неа ќе биде задолжена и новата верзија со агрегат од 700 кубни сантиметри и 75 конски сили. Авантуристичкиот изглед сугерира дека во компанијата воделе сметка за тоа што купувачите го бараат. Исто е и со резерва варот од 16 литри, кој обезбедува добри 350 км автономија. Рамката од челични цевки нуди исклучителна снаодливост на терен и добра флексибилност на асфалт. Со преку 370.000 продадени примероци од 2005 година, интересен за публиката беше и премиум скутерот Iron Max 125. Желните за адреналин пак повеќе ги привлекуваа освежените YZF R3 и R125. Искрено се надевам дека денеска успеавме да ги направиме среќни сите наши гледачи. Следната средба е за 7 дена, а до неа останете во добро расположение. До гледање.